По 4 дена од пожарот, Дзвонко се враќа кај својата куќа, каде што живеел 58 години. За 5 минути погинуо там туѓе. И ја рипнах преко прозоро, едва и глава спасих и избегав надоле. За 5 минути ја там туѓе. Прво таа е бутна, па таа, па таа, лемната и горе ке вилата ке брчетна. И нека, нека чади. Им и сновши чади туе. Така да, не знам, неам ништо. Ништо неам, сам. Мајка му умре, там една сестра има. Каде е вашата сестра? Србија. У Ријабук. И она не знае. Она да знае ке дое. Денеска, денеска, ке го поминете? А? Храна, вода, денеска, со кој ке бидете? Не, никој нишо не е дома. Оде горе кај школата. На вечер спах там. И така. Бе, тоа ми давае, да няма. Не може да ми давае, они не ми е дужен и... Човекот ми... Тука само да помага. А? Комшиите тука не, никој, не, не, не. Една чаша вода, ако ми е донел, да попита некој. Не. Вчера са доносили донација некој од печиво. Давали се на тие шо избега за Делчо. Ја да ги спасувам. Ја не мога да одам. Од сега да се запали. Епе. Тоа е и црва. Црква е изгоре и се живо. Каде е црквата? И гробишото. Ја од друга страна. Тоа доле кога одиш пато, десно, има асфалче малко, така е надано. И одиш едно 200 метра, тука е црква. Се и гробишо и цело. Се изгоре. Иде. Не, не знам. Во пожарот го изгуби и мобилниот телефон. Се сеќава само на фиксниот на кој се обидовме и ние да ја добиеме. Жителите тука вода немаат повеќе од 2 месеци, а сега речиси и една недела се без струја. Ова е една од четирите куќи кои што изгореа во пожарите кои што пред неколку дена започнаа и беше алармантна состојбата тука во село Истевник. Покуќнината е целосно неупотреблива, а жителите се уште стравуваат и очекуваат помош од надлежните. Резервуарите полни со вода се на готов. Жителите не можат мирно да спијат, бидејќи се уште на одредени места се издига чад. Море од тоа сана, но нам ќе е лошото. Кат ни кашти изгореа, згради ни изгореа. Аха, ајте. Тука живеете од секогаш, колку години имате? 87. Туку години. И како беше од на Илин ден ден таа почна? Тоа беше много таа лош. Ај, доста е. Ај, доста е шо ти погреши ми после. Не е ништо тама на работа, само да ви помогнем, ако можеме некако и... Од каде сте ви? Од Скопје сме. А, од Скопје. Фала им на Бугарието. Така? Таа кашта, ја те вика, шо се спаси над неа од озгоре, има изгорени кашти. Клевини. Запнаа систерната, човеците тука, таа спаси. Па и ние си отстрана помагаваме. А војска беше дошла в таа другата мала, дури думаше, а светоѓи гледали каква е таа војска била. Не. До сега предедавците е имало такова нешто, ама е тоа много одавна. Може од 100 години, од 150 години и повеќе. Вие не сакате селото да го напуштите?
Тука съм се родил, тука съм мака оставил, работа, пот, не ми се напушти. Пожар од вакви размери не паметат, а тоа што го преживуваат денес, го споредуваат со времето од пред 100 години. Долги цел век. Родена тука, тука мажена, тука остарех. 80 години, 79 сам, право не мога да речам 80 сам. И не сам заповнила ја това. Правило се е стварно пожари, ама за секунда време изгасаше се. Това не е, или го е Господ дал, или човек. Не може от тук там да иде на 20 метра да се запали друго. Не. Това е страшно. Това е незамисливо. Не знам, не мога да... Не сам свестна ка сам толкова години. Една неделя ищен сам заспала. Устата ми се лепи, не мога да си отварам устата. Ка си замислям какво е било. Па и още по-лошо. Добро, моята кутя останала да рече. За какво е било, важно кутята ми седи. Ама проблеми па. Се, такова дюбрище. Абе страшно. Това не мога да го замисля това язик. И не знам. Дали Господ го е това дал. Стварно е суша, стварно е се и било е. Нека сме и жнали на ръце. Тия денове вършехме. Било е топло, било е суша. Па и одини са се валили, и по поле. И се не е имало като сега, ни електрични шпорета, ни фрижидери, ни нищо. Я съм са фралила стотила ядене. Цела година да яла. Аз 6800 динара взимам пензия. И са какво ти живея? Какво? Кога разбрахте за пожарот? Како? На Илин ден. Аз съм малко по-бога да ти кажа, стар човек. Мислих си погача, курбан имаше тамока. И дойде една жена от тук по-горе и ми донесе една нейна погача. И вика, тетка Персо, вика, ако идеш на курбан, донеси ми една чиничка. Че ти донеса, викам. И ка излезнах я вонка на тарасата и я катова облак. Дигна се така на нагоре, дига се. Викам, Славко е името на тая. Викам, нещо чуреш има. Вика, не, облаци е, вика. Далеко. И я ойдох вече на църква и там от тая пасе, како си чул, мож си и удил. Там една жена, вика, мама ри, Сандо. Викам, дека чури това, ма. Не мога да думам. Слушай ми се устата. Вика, далеко е тета Персо. Я съм по-стара от нея, найдете за мене. Викам, бека има далеко, вика Пржевица, Попови Валодзи. Там она зна, от и аз знам. И стварно, викам, е далеко е. Дойдох се я от църква, викнах тая жена да дойде и дам малко от курбанецо. Как гледам там горе на ридо, от 4 метра се дига. Викам, Славко, дойде. И през нощта излазих. И се бале вече тука на събраа се, дойдоа много. Спихме. Какво спане, бе? Да, това е страшно. Ни сме спали, ни сме яли, шо вика. Защо ми се суши устата? Защо не сам те толковка лепа пнал? И гледа, дека се тереса. Сега. Па, да ти кажа, тука дойдоа на собраа се много, дойдоа на нагоре, там мокра лева да се вика. И вика, баба Персо, ти си най-стара, ти че седиш тука, идат систерни, идат, вика. От Бугария, вика, ти им кажуваш дека да одат. Викам, добро. И аз тука седнах на сенча, додия и полиция, и войска, пита, вика, бабо, дека е пожар, дека е, а я не знам баш дека е, де. Ама на там одаците пращам ги и них. Ама вече се сми, вика, нема систерните. Они ушли за пехчево. Ама туа ние нямаме струя.
ништо не знаеме. Знаеш, като изгубен човек, това като през стогодни какво е било. Кога съм била родена, така е било. Германците, кога са доводили, а са е така. И те така, сте внисе, излази, влази, позъртай, нима некои да се яви, ни можна некои да се явиш. Заминат коли нагоре, надоле, кой на дека му пасе, оди си и толкова. Да, да. И я тук, а и сега виках, и за това съм и дошла. Ако дойде некой тук, некой да дойде, право ти го върна назад. Това си го кажувам, не премиер, не директор, не министър, не кой неке. Какво на това съвременно време сега? Па нега се е палило, знам. Овци по поле се чуваше я. А, говеда. Па тутунджии, сос лули беше от тутунджиите. Тога и не се е това направило като сега. Ай, беги. Немаме вода. Нос. Нема струя, 5 дена. От Илинден. Струя нямаме от Илинден. Два се е фрижидерето. Се изсвърлихме. Заклахме си свинято, си заклаваме пред време, додека ги одрахме на плуваади мушиците. Селото има и планинска патека, која сега води само до опожарениот дел. Додека Звонко и останатите жители на кои им изгореа куќите добијат покрив над главата, деновите и ноќите ги поминуваат под овој урев, кој речи си е во планината.